Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, денеска сме во дневна посета на Битола, во посета на Домот за доенчиња и мали деца, во посета на Дневниот центар за лица со посебни потреби и ќе го посетиме и Центарот за социјални работи во Битола, со цел одблиску да се запознаеме со прашањата од надлежност на самите јавни установи, во кои што ќе се обидеме и да дадеме одговор на некои прашања со кои што се соочуваат предпоставените во овие институции. Меѓутоа, оваа прилика, оваа денешна посета е и дел од планираните посети на министерот, низ јавните установи, ни цела Република Македонија, а оттука, од Домот за доенчиња и мали деца во Битола, сакам и директно да ги демантирам наводите во порталот Курир, кој што одеа во насока на клевета дека веде директорот, именуван од страна на Министерот за труд и социјална политика, заради несовесно работење, бележи ширење на зараза во Домот за доенчиња. Вистината е сосема поинаква од она што го имаме и во записникот од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, кој што направи вореден инспекцијски надзор на 11 февруари, констатирано дека во минатата година, почнувајќи од јули, октомври, ноември, декември месец, сега веќе разрешената директорка на Домот за доенчиња и мали деца во Битола, ниту Министерството за труд и социјална политика, ниту пак Државниот санитарен и здравствен инспекторат го известила дека во Домот за доенчиња постојат евидентирани случаи на дечиња со кожна болест. Тоа не е направено. Директорката која што е на функција од 11 јануари оваа година уредно го извести Министерството за сето она што е пропуст на поранешната директорка и ние пристапивме кон давање на насоки за засилени мерки на надзор и засилена здравствена и медицинска грижа за течињата, кои што денеска се чувствуваат и многу подобро и веќе се на прагот на излекување на кожната болест што им била евидентирана тука. Дополнително, во воредниот инспекцијски надзор од 11 февруари сега е констатирано, се констатирани три дечиња кои што имаат кожна болест, меѓутоа таа не соодветствува на болеста на претходните 6 дечиња заразени минатата година и тие се секако под медицинска грижа, онака како што треба да се грижат и здравствениот и медицински персонал во Домот за доенчиња. Од тука сакам да укажам дека секое клеветничко и тенденциозно известување во медиумите по однос на оваа категорија на дечиња за кои што се грижи целокупниот персонал во Домот за доенчиња и мали деца се комплетно неточни и не одат во прилог на вистинската посветеност и грижа на одговорните во Домот за доенчиња. Дополнително се поставува прашањето дали воредниот инспекцијски надзор кој што е направен од страна на Државниот санитарен и здравствен инспекторат на 11 февруари е нешто што требало да се направи многу месеци порано, кога на вистина за прв пат било регистрирано такво нешто во Домот за доенчиња и чија е сега одговорноста за непостапувањето по овој случај, дали на оваа веде директорка која што совесно го пријави случајот до Министерството или пак на претходната директорка која што сега предпоставувам со помош на други средства сака преку медиуми да ги се актуализира нешто што било исклучително неизина, исклучиво неизина обврска согласно законот за кое што била задолжена да работи и да се грижи и за целокупните состојби во домот, меѓутоа и за грижата за децата, за кое што сега очигледно дека се појавува некое лажно душегрижниште.